Неделниот пазар околу 100 км јужно од Париз е добро место за средба со локалното население, особено пред изборите за Европскиот парламент во Франција на 9 јуни. Пред неколку години многу гласачи можеби се двоумеле да разговараат со оние членови на екстремно десничарската партија Национален марш. Денес помалку. Нешто треба да се направи зашто луѓето тешко врзуваат крај со крај. Јас претходно гласав за Национален марш. Не се срамам да признаам. И јас ке се држам до мојот став. Анкетите прогнозираат дека Национален марш би можел да освои повеќе од 1/3 од гласовите на францускиот парламент на Европската унија, двојно поголема поддршка за владеачката партија на председателот Емануел Макрон. This type of governance Оние типови на влади, глобалистички, прогресивни, понекогаш не почитувајќи прашања што им се допаѓаат на луѓето, ги одбија луѓето од оваа политика. Со лидерката Марин Ле Пен, Национален марш се фокусира на основните прашања како што се работните места и економијата и веќе не зборува за напуштање на Европската унија, туку само за нејзино менување. Everything is in favor of the national rally. Се е во корист на Национален марш поради една добра или лоша причина. Тие никогаш не биле на власт, ниту сами, ниту во коалиција. Толку многу француски гласачи велат ова е облог за еднината, но зошто да не се обидеме? И ако не сме задоволни со нив, ќе ги тргнеме. Национален марш има уште една мокна предност. 28 годишен Джордан Бардела, која предводи партиската листа за изборите за парламентот на Европската унија и кој го освежи брендот во обид да ја прошири својата привлечност кај младите гласачи. Бардела е способен, силен, посветен и нема минато досие за припадност на екстремно движење. Но не секој го сака брендот на Бардела. Секавањето од прва рака за нацистичката агресија прават некои постари гласачи да се сомневаат во националистите. Продавачот на пазар, Ндого Мамбае, по потекло од Сенегал, е против строгите имиграцијски политики на Национален марш. Неговите деца се французи. Мојот дедо од Сенегал има повеќе од 100 години. Тој се борел за Франција против германците за време на Втората светска војна. Значи, кога зборуваат за нулта имиграција, не можам да го прифатам тоа. Национален марш и другите десничарски партии можеби би можеле да слават по овие избори во Европската унија, но аналитичарите како Ками велат дека тоа можеби не мора да значи победа на националните избори, вклучително и на француските председателски избори во 2027 година.